Дали COVID-19 полека навлегува во училиштата и градинките по само 10 дена од почетокот на учебната година со физичко присуство? Во Македонски Брод сите 16 ученици во училишниот дом Свети Наум Охридски се ставени во изолација, поради позитивен ученик кој што седел таму, а учел во гимназијата во Брод. Во класот, пак каде што е детектиран позитивниот случај, 9 ученици се ставени во изолација. Во Прилеп, позитивни на COVID-19 се 7 ученици и 7 професори, а 24 ученици се во изолација. Сите се од различни училишта. Нонстоп сме во координација и будно се следи цела состојба, затоа што оваа учебна година започна со физичко присуство на сите наши ученици, затоа што квалитетното образование најдобро може да се постигне токму со физичко присуство на учениците, каде што им е местото во училиштето. Така да ние мораме да бидеме отпорни на сите промени кои ни ги наметнува ова ново време, посебно COVID-19 и моменталната ситуација на ниво на општина Прилеп во воспитно-образовните институции е следна. Имаме 6 ученици од COVID, каде што трансмисијата не е во училиштето. Ковидот е добијан надвор и од членови од семејство, каде што имаме податоци дека членовите од семејството дел од нив не биле вакцинирани. И исто така имаме 7 професори, каде што двајца од тие професори пред да почне учебната година веќе ги добиле симптомите на ковид и воопшто не беа вклучени во воспитно-образовниот процес, а другите 4 професори кои што се во изолација, но се чувствуваат добро и наставата ја држат онлайн. Во Прилеп има 9589 ученици во основно и во средно образование. Инаку COVID-19 се појави во детските градинки во Прилеп, каде во моментов се згрижени 630 деца. Нема заразено ниту едно дете, но 30 од нив се во изолација. Позитивни се 2 негователки и 1 воспитувачка. Имаме моментално 2 негователки позитивни. Едната група е од 2 до 3 години во работната единица работнички. Таму ода во изолација негователката и воспитувачката и 21 дете, и од 3 до 6 години исто и таму имаме уште една негователка која е позитивна. Ода таму 9 деца во изолација. Едната воспитувачка ги има примерно 2 дози, а додека другата не сака да се вакцинира. Едната воспитачка продолжува со работа, а другата оди во изолација. Од Центарот за јавно здравје во Прилеп пак смируваат и велат дека состојбата била добра и немало зголемување на бројот на заболени. Што значи тоа добра? Бројот на заболени од минатата и ова недела е речиси ист. Сепак станува збор за широко распространета трансмисија на вирусот, но што е многу добро, немаме експоненцијален раст на бројот на заболени во моментов. Во Прилеп активни се 280 случаи, а на болничко лекување се наоѓаат 25 лица. Сите 25 се на кислородна поддршка.